Здравствените власти се подготвуваат за пикот на коронавирусот, кој според надлежните треба да се очекува кон крајот на месецот. Завршена е конструкцијата на мобилната воена болница во кругот на инфективната клиника, која е прва на линијата на борба со заразата. Инфективна има капацитет од 250 легла за прием на тешко и средно тешки случаи на пациенти со коронавирус. Во моментот искористени се само 59. 400 кревети има градската болница 8 септември. Од Министерството за здравство уверуваат дека и двете институции располагаат со доволно стручен кадар за справување со вирусот, но ако има потреба, постојат и дополнителни капацитети во останатите болници во земјата. За да нема оптоварување на капацитетите, министерот Филипче преку социјалните мрежи ги повика граѓаните со лесна форма на болеста и без ризик за компликации да се лекуваат во домашни услови. Покрај справувањето со заразата, друг огромен проблем е и економијата, која веќе трпи огромни штети. Ова се мерки кои ги помагаат сите кои се погодени од кризата. За секоја категорија стопански субјекти, за сите наши граѓани, креирани се мерки според принципот на економска солидарност и баланс на потребите и можностите. Главната мерка од економскиот пакет е директната помош од 14.500 денари месечно за секој вработен за месеците април и мај, од сите фирми погодени од кризата. МВР информира дека во изминатото деноноќие на ниво на цела држава 72 лица не ја почитувале забраната за движење. Полицијата привела 41 граѓанин, а само кај едно лице утврдило прекршување на самоизолација. За Гласот на Америка, од Скопје, Владимир Мирчевски.